Повеќе од 550 евра му се потребни на едно семејство за да го преживее месецот. 34.128 денари му се потребни на едно четиричлено семејство, што значи дека ниту една просечна плата од 28.000, ниту две минимални плати од 15.000 не се доволни за да се покријат месечните давачки, покажуваат податоците на синдикалната кошница за месец јули, што ја изработува Сојузот на синдикати на Македонија. Споредено со синдикалната кошничка во мај, трошоците на едно четиричлено семејство се поголеми за 5.407 денари, а споредено со претходниот месец намалени се за 86 денари. Најмногу пари, или 14.417 денари, во јули биле потребни за храна и пијалоци, а 10.826 денари за подмирување на режиските трошоци. За превоз минимум биле потребни 2.528 денари, додека за хигиена 2.381 денар. Остатокот е за обувки, облек, одржување на здравјето и за културни активности. Во споредба со претходниот месец, пораст на цените е забележан кај цигарите, кај млекото, овошјето, лебот и пивото. Во јули исто така пораст на индексите на трошоците на живот е забележан кај воздухопловниот патнички транспорт, гасот за домаќинствата, горивата и за мазивата за сопствени превозни средства, течните горива за домаќинства. Поскапи се и туристичките пакет аранжмани и услугите за сместување, покажува анализата на Државниот завод за статистика. Пораст на цените има и кај информатичката опрема, медицинските производи и фармацевските производи, накитот, па дури и моторните возила. Благо намалување е забележано кај млечните и месните производи, а намалување има и кај свежиот зеленчук, маслото и маснотиите. Индексот на трошоците на живот во јули 2021 година во однос на јули 2020 година бележи зголемување од 3,4%, а индексот на цените на мало бележи зголемување од 5,4%, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика.